Момче и девојка од Скопје го загубија животот во сообраќајна несреќа што се случи изутринава околу 3 часот на булеварот Партизански одреди во населбата Карпош. Од МВР соопштија дека станува збор за 35-годишниот В.А. и 37-годишната К.С. Според кои информации од МВР, возачот кој што управувал со такси возилото загубило контрола, пошто автомобилот излетел од коловозот и завршил во дрво. Жителите од околните згради сведочат дека слушнале силен тресок и вриштење, пошто веднаш на местото на несреќата дошла и противпожарна служба. Најпрво излегло од коловозот и удрило во жардинера, а потоа удрило и во дрво. На самото место починал возачот, како и 37-годишна сопатничка од Скопје. Од страна на увидната екипа од Секторот за внатрешни работи Скопје излезено е на местото на настанот и извршен е увид. Известен бил и јавен обвинител, по чија наредба телата на починатите се пренесени во судска медицина за обдукција и се работи на целосно расчистување на случајот. Дел од медиумите пишуваат дека момчето и девојката биле во врска, а таксистот синоќа не бил на работа, туку ја носел дома девојката која живеела во Аеродром. Овие информации засега се неофицијални и треба да бидат потврдени во истрагата. За 35-годишниот В.А. велат дека бил добро момче, но имал тежок живот кој според информациите на некои медиуми, тој ги загубил двајцата родители, немал ниту брат, ниту сестра, а возењето такси му било единствениот извор за егзистенција.